кај отише у машини? Алатни машини. Да. Како си каже тој црногорецот комерцијалистот? А што е тоа? Тоа што произведува машини, чешки. Тоа се програма палета на производи на МЗТ. Да. Пред Една фабрика од овие што се 2, 4, 6, зборат 11, 14 приватизација. презентација на МЗТ ФАМ, фабрика за алати и Не може да Добро, одговори поштовани на гледачи. една фабрика горе на производство. Дали сме вклучени? Да. Поштовани гледачи, дебатата се одвива без оглед дали ја најавувам, одјавувам, не е важно, но тоа е тој така наречен граѓански парламент, во кој што, како што веќе неколку пати најавив, на мој повика, на нивно барање и на нивна добра воја дојдоа дел од граѓаните кои следат телевизија 1 и кои сметаат дека вакви тркалезни маси со учество на експертите на животот, како што го нарекувам, им се неопходни. Како што веќе најавив, поради спреченост и возраст, иако беше многу расположен, Гојко Танасовски од Охрид беше подготвен да дојде и мислам дека нашиот продуцент обезбеди врска со него. Добро вечер за господинот Танасовски. Ало? Да. Добро вечер. Добро вечер. Ве поздравува Чомовски и нашите сограѓани овде во студиото. Ви благодарам што изразивте волја да дојдете. Жалам што не успеавте, но кажете ми што беше мотивот да се пријавите и да зашто сакате да зборувате или би имало потреба да зборуваме. Танасковски, јас ќе ве замолам малку да го стишате телевизорот и директно зборувајте во телефон. Веа, видите, Повелете. јас се јавив да учествувам во оваа емисија, благодатност на тоа што Чоповски сака да ја слушни обичните граѓани, сака да ги слушни проблемите на обичните граѓани, на обичните луѓе. И моја лично мислење е дека во Македонија институциите не функционираат. Без здрава полиција, без здраво судство и правосудство не може да има држава. Овде све е селективно, парцијално и затоа државата не ни функционира, пропаѓат. Секој ден оди надолу и надолу, додека не се преземи нешто да овие институции кои се основа на државата да профункционираат како треба, мислам дека одиме во многу погрешен правец. Добро, сега уште само ако сакате, кој е Гојко Танасковски? Охригенец и пензионер, толку знам во денешните утрински контакти со вас. Гојко Танасковски е граѓанин на Охрид. Ало? Гојко Танасковски е роден во село Боровец, живее моментално во Охрид, преку зимата патувам во странство, живеа по 34 месеци во странство, иначе сум работел 7 години како учител, 7 години како службеник и другите години сум работел во странство. Што е разликата меѓу тоа кога живеете во странство и тие општествени и институционални состојби и ова што е во Македонија? Како ги цените и ги балансирате? Танасковски? Ќе ви кажам, кога сум во странство, прво сите институции што се како основа за нормален живот функционираат многу подобро, не идеално, никаде нема идеално, него многу подобро него тука. Например, ако овде појдиш се пожалиш ли во полиција, ако немаш некој кој ќе ти помогне, ако немаш некоја врска, можеш да ги оствариш своите права, било то во полиција, во основно јавно обвинителство, дали во општина, било каде. Значи, овдека ние, кога отидовме во странство, бевме полуписмени и неписмени луѓе, отидовме во милионски градови. Ако
се се одвиваше како овде, од врата на врата, ние ќе останеме без јадење на улица. Меѓутоа, работите се многу поупростени, многу поедноставни и функционираат многу подобро. Добро, на Охриѓани не им го кажувате тоа? Молам? На Охриѓани, кога шетате, не им го кажувате ова? И не сака да слушаат? Јас го кажувам, меѓутоа не го... Јас тоа го кажувам на обичните граѓани. Меѓутоа тоа треба да слушаат политичаните, тие што донесуваат одлука. Иначе обичните граѓани толку се исполитизираат да не можеш да седнеш на едно, да се напиеш едно кафе или да појдеш некаде на гости или некој да ти дојде. Стално првата тема е политика. А политика која толку го има народот обземено, да воопшто нема нормален живот. Добро, ви благодарам многу. Уште еднаш пријатна вечер и добри зимски денови во Охрид. Политиката го исполитизира народот, е тема за која ќе разговараме. Ајде да видиме, поштовани гледачи, дали сте подготвени да нафрлите тема, да искоментирате и да дебатираме заедно. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер, Македонија, добро вечер, македонци и другите добронамерни сограѓани. Поздрав до оваа емисија и до вашите гости. Би сакал, јас сум Талес Брилев, би сакал да наметнам така на размислување поврзано тука со искажувањава. Сега пред малку дома гледав на интернет, на Facebook, видео каде наши македонци во Егејска Македонија на забава цела сала македонци пеат македонски песни и ора. И то песни патриотски, каде пеат велат не нема, ама еве сме. Значи, во Егејска Македонија Грција викаат дека нема македонци. Но еве со наредниот евентуален попис, некои сакаат да нема македонци на тој попис во Македонија. Која е таа логика, се прашува? Значи, во Егејска, Пиринска Македонија, таму некаде во Албанија, сакаат и викаат дека нема македонци. Но некои тука сега во студио малку слушнав дека и некои даваат предлог во пописот во Слободна Македонија да нема графа македонци. Која е тука, јас се прашам логиката? Значи, фактички во Слободна Македонија со еден потик да не избришат нас македонците во Македонија да нема македонци. Зошто? Да го поздравам човекот, дали тука најстар човече, го почитувам, го поздравувам, вика дека тој бил однешен брак, сега заради него да нема македонци во графа на пописот. Која е логиката? Почи до тебе, ако си однешен брак, во ред, почи. Но зошто по твоја жел да бараш да нема македонци во Македонија на тој попис? Добро, ви благодарам многу. Следниот наш гледач, да не ја политизираме до крај работа, сепак сакаме да останам на рамиштето на граѓанската елаборација на тоа што не обкружува. Се разбира и ова е едно од важните прашања. Да, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Да поставам прашање на вас или ќе му вклучите во програма? Еве во програмата не ми поставувате прашање, кажете, ја не сум сезнајко да одговарам се. Значи, прашањето ми е, има нов пат пред 2 години отворен за Сончев град, односно од Каизис до Сопиште. Добро. И тој пат е направен веќе 2 години, асфалтот е направен, меѓутоа ставена е земја во Каизис да не може да се користи. И сега ние граѓаните не може да го користиме, патот е готов. Значи, тој треба да се пушти во користење. Не ми е јасно зашто не се пушти патот кој е направен. Асфалтот е исправен, не знам дали има банкини стегле, меѓутоа многу понеуредни патишта се незаштитени во употреба, овој ние не може да го користиме. Добро, благодарам многу. Следниот наш гледач. Добро вечер. Добро. Продолжувам разговор со моите гости. Оној момент кој ќе добиете режија, информирајте ме. Ми се чини дека се наметна темата која ја начнавме ние, а тоа е дека политиката се го исполитизира народот. Дека всушност ние не разговараме веќе за граѓански теми. И не сакаме да разговараме за граѓански теми. А почнеме да разговараме за граѓански теми, а се делиме. Во семејство, во општество,
кој е влав, кој е македонец, кој е албанец, кој е за Виргина, кој е за Илинден и така натаму. Тоа е таа катарза на устре недооформени наши национални самосвести. Крстевски, од вас. Од каде дискусија за политизирање? Луѓето не знаат што е тоа политика, ми се чини. Политика не е националноста. Политика за мене е животот. Каков живот сакаме, тоа е политика, осари. Политика на живење. Ќе ви кажам само еден пример. Ја живеам во зграда во која што има 24 фамилии. Немало состанок кога имало повеќе присутни од 12 луѓе. Тоа е максимум што присуствувале. Највише има до 7 луѓе на состаноци. А решавате за своји проблеми? За лични проблеми на луѓето. Толку се луѓето незаинтересирани. Еве, мислам, резултат на тоа е ова сега што дискутираме ние референдумот, па референдумот. Мислам, човек треба да биде, да не навредам некого, али да не биде со сите, ако тврди дека референдумот требало да и се изнесат луѓе 1.200.000, колку 1.800.000. Луѓето не се заинтересирани. Мене ми е тоа највише мака што луѓето не ги интересира ништо. Имам во соседството луѓе, вика, сите се еднакви, вика, сите се. Не идам на гласање. Како бе не идеш на гласање? Не идам затоа што се сите исти. Не може да бидат сите исти. Тоа е голем да продолжиме оваа проблем. тема. Тоа е голем проблем. Вие одите Шведски, Гетеборг, Метеборг, сите не се занимаваат со политика, или? Таму не знам председателка. Појма нема, таму во фирма влези, тој дошто до него, праша го кај се наоѓа во фирма, до него не знае. Воопшто не ги интересира таму. Секој се гледа својата работа. И затоа функционираат. Мислам, пресширока е темата. И ова што викаше сега бизнисменот, Божиновски. Јас гледам се да не биде нешто погрешно да мислат некој наметне некоја политика нешто. Јас гледам дека заедно збори од гледна точка во Европа, ако мислат народов наш дека треба нешто со Бугарија таму, ја не се разбирам ова политика со Грција нешто, тоаш Германија и Франција не треба да се погледнат. Најголема соработка имаат Германија и Франција во економска сфера што збориме. Значи они прво ја гледаат економијата, таму немаат застој, не смее да има. Јас сум имал прилики и Словенија, Хрватска. Пиран, да не налагам јас во политика. Знаеш ти таму што имаат они меѓу себе. Никогаш тој проблем не се рефлектираше на граница, ти да стоиш да чека робата камионот. Тоа функционира безпреходно. Овдека тоа ништо не функционира. Ти ако со приват комшија, немаш тука соработка со Грција, Бугарија, Србија. Ја не го разбирам овој народ како сака да биде тука само Македонија затвор. Нека се зидат и нека си живеат тука. Значи во Германија влези во маркет. Има роба од цел свет. Од цел свет тргуваат. Ти македонци, ние како македонци, Ние не сме подолу тоа. Ја влезете со послуга, нема што нема, од пиле млеко има. да. А извозот кој е? А што да извезуваме? Што? Тутун? Што и он што Еве, беше се еве ова го ова извезуваше ова е музата све фам. више застарена. Тоа беше некое време, Кога пред праше го 20 години. кој ги бара овие машини сега? Никој. Овие машини никој не ги бара Добро, сега. ајде го завршиме Што кругот, мислите, не повелете треба Божиновски. пишете машини? Нема Согласен шанс. господин Чововски Не се дека потребни. политиката Не, све роботи, све автоматски, ништо нема. политиката е застапена во секојновијата на македонците во државава. Станува збор за политика која што е наметната од нашите политичари. Тие се само бендисани кои што гледаат само за себе и секојдневно водат борба едните со другите, а го инволвираат народот, повторно да ги истоличи истиот тој народ. Не согледувајќи, односно надевајќи се на секогаш на некое подобро од она што го ветуваат политичарите. Дали било едната или другата политичка партија или третата. Во Македонија нема вистински политичари кои што се залагаат за интересите на народот. Го спомнавме референдумот. Референдумот, како може референдум да биде прво необврзувачки, второ, едните застанаат со цврсто со став дека се за, а додека оние другите кои што го лажа народот
бойкотирам, протестирам, абстинирам, а уствари заедно ја одиграа улогата за уништување на Македонија. И едните и другите. Јас признавам ставот на македонската фаланга беше против. Ако едни... Не. Само сакам да се дослушам. Ако едните имаат тврд став за, овие требаше да излезат, да имаат став против, затоа што не се согласува со референдумот. На референдумското ливче има две опции кај што треба да се заокружат. За и против. Нигде не пишува бойкотирам или... Така. И сега што станува? Одигра заедничка улога за името, прикривајќи се повторно позади народот, за да едните сега ја спроведуваат политиката дека да, ние сме тврсто за промена на името и влез во Европска унија и НАТО. Да, јас сум за соработка космополитска со секој еден народ, со секоја една држава, но не по цена на идентитетот, на културата, на јазикот, на авторитетот. Ајде ни како професор, преска начнавме дека политиката влезе и во образованието. Сега ја ве прашувам дали овој цел комплетен амбиент на социјална, на политизирана состојба, па дури и на етнички поделби, влезе во образованието, особено во овие средни училишта. Дали се разговара за модерните болести од дрога, од зависност, или модерни болести се денеска политиката, етнизацијата и така натаму? Па за жал, како и во сите сфери, мислам во државата, значи кај нас во образованието, политикава влезе, како да кажем, од такви големи врати. И еднок можам да кажам, значи таа политика некако ги суши, јас нема да кажам меѓуетничките, ќе кажам меѓучовечките односи, значи во самото образование. Како прво почнавме да се делиме на она партиска припадност, значи едниот етникум, иако е исто етникум, значи се дели како прво по партиска припадност, се формират групации во самиот колектив. Сето тоа за некој си личен интерес, значи за жал ке кажем, таа политика е така наметната кај нас, значи јас би кажал, дека сум економиста, искористувајќи го животниот стандард и славата куповна моќ на секој граѓанин. Значи секој се плаши поради X причини да не ја изгуби работава, да кажем, па или ќе чути, или ќе пречути, или ќе припадне на една политичка елита, да кажем, или политичка групација, само заради цел да го зачува местото кај што е вработен. А што се однесува до тие меѓучовечки, меѓуетнички односи во образованието, јас лично и една голема група наставници сме ентузијасти и работиме многу, значи околу самата тема, значи околу меѓуетничката интеграција во самата образование, значи меѓуетничка интеграција и кај наставниците и кај учениците. Јас доаѓам од училиште, од мешано училиште, каде што кај нас ги има сите националности, да кажем, почнувајќи од македонци, албанци, турци, срби, босанци, роми. Значи, верувајте речи, сите ги имаме кај нас. Па, затоа јас секогаш инсистирам или барам авторите на самите учебници, мислам да развиват граѓански вредности во самите учебници и критично размислување, не да метнат некои херои. Јас сум прочитал некои книги, јас не предавам историја, ама ја прочитав историја од девето одделение историја од 4-та година средно. Нема ништо во таа историја, само војни, значи оружје, значи прикажани со слики, значи или да кажеме што живееме во една држава кај не си сам, значи тука си прв комшија ти е или албанец или босанец или срби, нема врска. На плажа ќе одиш прв на лежалка ќе ти седи еден од овие. На работа исто колегите се мешани. Значи и да сакаме, значи не можеме да побегнеме од нив. Значи фактички ние треба да се бориме за тие граѓански вредности да ги развиеме. Значи да се навикнеме дека ние сме заедно и заедно треба да живееме и да се интегрираме во сите сфери, во самата настава. Цветановски, вие нашла темата која се исполитизира и дека политиката од улица ја внесовме во семејството.
има едно правило. Свето правило е тајноста за кого ќе гласаме. Ние веќе во старт знаеме која куќа, кое село, која улица, кој комшија за кого ќе гласа. Тоа е граѓанско право на индивидуалност или колективна хистерија дека мора да се делиме? Па најверојатно второто, тоа што рековте. Не би требало така да се сваќа, затоа што политичарите кога се на власт, додека дојдат на власт, се обеќаваат. Штом дојдат на власт, се забораваат. Што не е добро за државата и за народот. Сите знаат како е најдобро. Сега има достапност, интернет, одат по странство, знаат како се живее, не сакаат да го решат проблемот. Они знаат како треба да се реши проблемот. И затоа, значи, подобро име, како што реков претходно, раскарај па владај. Веројатно таа теза наместо едноставно искомплицирај ги работите. Искомплицирај работите за да може да владееш. Добро. И што мислам дека овој народ не заслужува за такво нешто. Добро. Поштувани гледачи, и натаму сме во контакт и се надевам дека имате разбирање што почекавте, а јас имам разбирање за тоа колков е вашиот интерес и до кога ние ќе траеме. Добро вечер, ако има гледач. Изгледа дека непотребно направихме пауза. Добро вечер. Добро, ако е толкав интересот, ја може... Добро, ајде да видиме кој е на линија. Добро вечер. Следите ТВ1, да, повелете. Ало. Да, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Така, господи, те поздравам за оваа идеја, што имате ваква со народот. Ви предлагам да биде најмалку 2 сати и да викнете еден функционер со емисија. Ова емисија ставите ми ги овие 6 колку ќе видат. И ало да нека ви е за оваа идеја, затоа што аналитичари, 20-тина што ги мешатарат телевизије 20 години, сите застапуваат само една страна. Каков е тој аналитичар, а само ги брани едната партија или само другата партија. Затоа правата анализа, правата вистина е народот. Сега, што би предложил во врска со вашиве гости? Значи, секоја емисија да имате по 5-6, а на вашиве гости би им предложил една тема, интересна. Значи, Сабајле или наручник случајно се уклучив телевизор и слушам, јаво еден дечко, немаше потреба да лаже, вика, го посетив другар ми во затвор, вика, сигурно млад дечко, беше 30 години највише, вика, осуден е 16 години во затвор, затоа што украл од аптека 7000 денари. Да замислите. И вика го судила нашава позната судика Кацарска. Па сега ако споредиме со овој закон сега што е променет за злоупотреба на функција, да биде казната до 4 години, па гледаме дека во таа промена на закон, каде што се работи за милионски суми, гледаме дека ќе се спасат, односно условно, не знам како, така натака, дали има тука правда на некој начин. А инаку, ова што го зборевте до сега, има само еден одговор. Сите овие што беа вашиве гости, има само еден одговор. Огромна администрација имаме, а не способна, а од друга страна 27 години имаме власт која што е корумпирана, власт која што си ги гледа само своите интереси, а не интересите на народот. Имаме зависно судство од политичарите и нефункционирање на законот за потекло на имот и конфискација. Тука лежи заекот. Тоа е основата, базата на сите проблеми во Македонија. Корупцијата ќе ја снема за 2 минути. Доволно е да се види во катастар и во банка секој што ќе има приход поголем од својот доход и готово. Автоматски треба да поднесе изјава, а ако не може да докаже од кај му е имотот,
назад парите на народот, на државата, да се изградат фабрики, да се вработат луѓе, да се во тие фабрики треба да биде она што сме најкадарни, а тоа е здрава храна, афион, вино, да кажеме канабис, и така натака. Така ќе се запослат младите, нема да ни одат надвор, најмала плата ќе биде 500 евра во тие фабрики. Тоа е единственото решение за да бидеме Швајцарија на Балканот. Јареков, како ќе продолжите, приказки за мали деца. Ќе продолжите Колумбија да ја правиме од Македонија, ама се надам дека нема да стигнеме тамо. Инаку ви благодарам на поддршката и на сугестијата. Јас се обидов да направам една таква диалошка форма. Во минатиот, сега во вторникот беше министерот за земјоделие и тој разговараше, условно кажам, со неговите, односно со нашите земјоделци. Ќе се обидеме и тоа да го донесеме како една од можностите на овие граѓански форуми или парламенти. Ви благодарам уште еднаш. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер, поведете. Една прашање и констатација. Добро. Оваа година за 4 метри кубни дрва нелегално донесени дома плати 32.000 денари штета. Додека господата го искршија сред парламентот и денеска се шетаат по пауни из Македонија. И каде е тука правдата? Значи јас сум граѓанин, прост човек, плати 4 метра дрва нелегално набавен. И тие нелегално го искршија парламентот, ама никој не одговара. И како да му верувам ја на овој систем сега? Значи, јас своето го плати. Моите 30 ги плати. А тие никој не плаќа. Дури титули добиваат. Ги ослободуваат, препунете, затворят, притвори. И кој ќе му верува на овој парламент и на оваа држава? Добро, ви благодарам. Инаку, почитуваниот Крстевски, ова ваша идеја на почетокот ја наслови како недоверба во институциите и дека тоа е главниот проблем и за тоа зборуваше и охриганицот Гојко Танасовски. Уште еден наш гледач и да завршиме во диалошка форма во студиото на Еден телевизија. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Ќе ве називам и ја, како сите што вика Том, и ви честитам на емисијата која подготвихте вечерва за граѓаните да си ги кажат своите размислувања во однос на сите состојби во нашава држава. И сега, само кратко би сакал да прашам, зашто си дозволуваат некои да се називаат, да се нарекуваат патриоти, некои предавници, зашто? Затоа што не размислуваат исто. Па ја не давам, без разлика на што, не давам никој да биде поголем патриот од мене. И друго, не можам да си објаснам, често пати, еве и сега баш господинот, не му го запамтив името, кој рече, распродаваат државата за да можат да владеат до ова. Како може некој да продава нешто, а после да владее со тоа? Тоа никако не ми е јасно. Ако не размислува како и он или друг трет, како што не можеме сите еднакво да размислуваме. И затоа најмногу сум љут и од тогаш настана тие поделби кај народот, на патриоти и предавници, кога ја воведоа таа терминологија, и викам, најшто се љутам и најшто не можам да слушам е политичарите ја продаваат државата за да можат да владеат. Ја не знам тоа како може некој нешто, еве, ако ја продадам ауто, ви продадам едно ауто, како можам ја после со него да владеам? Но, имате право, фаќате политичката и лингвистичка нелогичност, во која продаваш нешто, а сакаш да го владееш. Аз сакаш да владееш. Или во преводно плувам. Да продадеш нешто, вас ти продавам кола и после ја можам да владеам со неја. Као дигресија е мало. Добро, ви благодарам многу љубезни што бевте.
Иако за волја на вистина ги респектирам сите наши гледачи, но во наредниот период ќе се обидам да ја анимирам генерацијата која оваа држава во наредниот период ќе треба да ја води. Дури и по цена да во студиото наместо мојата маленкост и возраст да ги донесам луѓето или моите, да речем условно, колеги кои имаат и младост и ентузијазам и друг дискурс на размислување или речник за новата млада генерација. Последниот наш гледач и потоа се враќаме во студио. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздрав до вас и до гостите. Една дискусија вака би ја отпочнал со зборовите умре кралот, да живее кралот. Кај нас во парламентот умре правото, да живее правото, би рекол. Бевме сведоци на долгогодишна партизација на државата од страна на претходната политичка партија. Меѓутоа, ова нова гарнитура продолжи во исто темпо, со ист интензитет. Дали постои можност да се изврши некоја департизација на државата? Во моментот многу тешко. Партиите сами си изгласаа закон за партии со кој својот буџет го зголемија 2,5 пати. Односно, ако правиме една проста проделба на буџетот што го добија партиите според бројот на пратеници, доаѓа дека секој пратеник на политичката партија и носи годишен приход од 41.000 евро, буџетски пари, народни пари, а со новиот буџет и нивниот буџет ќе се зголеми на 45.000 евра по пратеник на годишно ниво. За овој народ да види благодет нешто, да нешто појде напред, не треба да се изврши департизација, ако не во првиот ешалон, тоа во вториот, третиот, директорите на јавни предпријатија исклучиво треба да бидат непартиски луѓе. Сега измислија и заменици, кои ќе не кошта околу 130 заменици треба да се назначат, по 1500 евра, преку 2000 евра на месечно ниво ќе коштаат овие заменици директори. Кој би рекол дека Македонија е сиромашна држава? Мола? Кој би рекол дека Македонија е сиромашна држава? Најбогата. Многу слабо ве слушам. Добро, ние ве слушаме исклучително добро и ви благодарам што се јавивте. Поштовани гледачи, 22:33, завршувам со моите колеги во студиото врз основа на нивната волја да бидат дел од овој условно кажам, непартиски форум на различни мислења и становишта. Прашањето е многу едноставно. Што ќе заборавиме 2018, што 2019 треба да им депонираме на книжките на политичките водства, за кои Божиновски вели дека ништо не чинат и не му служат на народот. Повелете. Па, како што да депонираме? Да го заборавиме 2018, да заборавиме дел од проблемите што секојдневно ги имаме, да се надаваме дека во 2019 ќе тргне економијата напред, после сите овие турбуленции, за името, за промената, за договорите, да се надеваме дека ќе биде се најдобро во 2019, како што обеќавате политичарите. Пак политичарите. Па, во нив е и клучот. после ќе ми дојдете на крај на идната година ќе викате па политичарите, не чинат. А господине Чомовски, во нив е клучот, во нив тие одлучуваат за се. Ајде, Ако завршуваме. сакаат, може да го решат. Ајде. Но јас како образован работник, значи би ги замолил клучните институции како што е Биро за развој, значи во следната 2019 како прво да ни обезбеди современи услови за работа, просветниот инспекторат да доаѓа, нека дојде во училиштата, но нека не ги провери наставниците дали имат дневна подготовка или дали водат педагошка евиденција, туку нека ги проверат директорите дали условите за работа во училиштето се обезбедени.
Иначе, затоа што со креда и табла, значи не можеме да предаваме хемија и физика. Значи не требат експерименти, а за експерименти треба да се да има стандардизирана опрема. Значи јас би ги замолил, значи без значи со пилот проекти, ако помине кај наставниците, ќе продолжиме. Ако не помине, значи да не ја стават во самиот во наставната програма. Божировски, вашата перцепција и вашите убедувања. Така. Посакувам од 2019 година политичарите да ги остават на рад народите кои што живеат во оваа држава, а воедно и народот да си ја превземе улогата во државно уредување. Сплотени, пробудени, доста им се прангите и катанците на мозокот. Треба да се разбуди народот и да си ја превземе државата во сопствени раце. Народот да превземе улогата во државното уредување. Добро, господин Крстевски. Значи, од нас се тражи големи зборови, изгледа. Не. Не се тражи големи зборови. Големите зборови произлегуваат од малите дела. Ќе ви кажам само една работа, кратка и јасна. Држава мала не може да успее во ова море од проблеми. Значи, ние мора да се избориме за голема држава. А голема држава тоа е Европа. Значи, народот треба да свати овдека дека тоа е императив за секакви проблеми што ги имаме, да ги решат. Не може да се решат проблемите од изолираност и од мала држава. Значи, треба народот да размисли што треба да направи за да го оствари тоа. Мислам, целта е успех, економија, разбирање, соработки и така, само со голема држава. Јанковски, вие цел Божи ден сте по патиштите на Европа. Што не турите у камион бал дел од таа развиена Европа да ја донесете тука, бидејќи натаму тешко одиме? Што би натоварили, например, од контейнерите на запад и би донали тука? Од контейнерите? Да, што? Ѓубрето нивно. Ѓубрето? Нема таму ѓубре. Нема. Го горат. Го користат, уствари. Да. Го користат. До пред некој ден имаше на телевизија цела планина ѓубре, Скопска Црна Гора. На телевизија. Уште фали да ја запалиме. Катастрофа не виден. Страмот. Институциите, што рековме, ништо не функционираат. Чекајте, кога ќе одите од Шведска, Данска, Германија и така, кога ќе влезете на овој дел кај што велиме дека е балкански заборавен простор. Тоа е рај или пекол од нас проти Европа? За од овде? Пекол не виден. Да. Да виден пекол. Рекол Сабале, селото. Тоа што беше на телевизија. Сите села, сите за Македонија, све запустено, ништо нема тука од тие села. Како биле пред 40 година? 780 села, како добро се сеќавам на една енциклопедија на руралниот развој од стариот Пановски, еден од најпознатите демографи и географичари, денове почнува дека 70% имаат меѓу 5 и 15 жители. Има села ич немаат. Да, сега не зборам за тие што немаат ич. Мајка ми од селото на Војдан Черодрински, нема ни еден жител. Ниједен, со години нема ни еден. И што да правиме сега? Што може да се прави? Да се преселиме у селата. Па види, значи, што рековме, голема е темата на разговор. Во Словенија истото. Ти си толку години во телевизијата и новинари све. Податите ги знаеш, Љубљана 350-400.000 жители пред 50 години, толку и сега. Да, значи, скапот во Љубљана, станот во Љубљана е 200.000 евра, младите немаат можности да купат стан во Љубљана, сите идат ван град. И сите се врзани, како исто во Шведска, Данска или не знам каде таму, селата нема село да нема некоја фабрика, нешто или да не се поврзани со Сканија, сега да не зборам со некоја автомобилска, и сите работат за тие фабрики. Јас работев во Љубљана еден серијал и од тука ангажирав телевизиски камерман, да не одиме, и комуницираме преку мејли и ми вика, колку саат почнувате, пратите ми го планот, све ми го пратив. Се среќаваме, добар ден, комплетно опремен, викам, од кај доаѓате? Вика, ја живеам у Крањ, 40 километара од ова. И викам, секој ден, како балканец прашам, секој ден патувате? Да. Тоа вика, јас побрзо стигнувам во Љубљана, одошто љубјанчаните кои сака да дојдат во
централните установи на државните управи. Затоа што Љубљана има два циклични автопати повеќе, односно исто како и Париж што има. Два кружни има. Два кружни така. Поштовани гледачи, јас ви нудам да не носите судови. Може да биде успешно, може да е почетен резултат, но во секој случај мислам дека направивме еден исчекор на да не го потребам најлошиот израз за гласот на народот, за луѓето кои ја доживуваат секојдневицата како експерти на животот, како што ги нареков. Тоа беа вечерва моите и вашите, и нашите. Ангеле Крстевски, пензионер, Љупчо Јанковски, возач, Александар Божиновски, бизнисмен и основач на Фаланга. Еве, прв пат слушам и морам дека тоа е некакво политичко движење. Енвер Рајдини, училишен професор во средно училиште, и Миле Цветановски. Ви благодарам уште едно што бевте љубезни. Немојте да мислите дека не сте исти како и политичарите. Сега кога ќе се отидете дома, ќе викате заборав уште ова да го кажам. Тоа е перманентна логика на овие политички дебати. А и затоа постоиме. Да се докажеме и да има интересни идеи, ги запишав, кои теми, колку често и така натаму. Благодариме за поканата. Нека ни ја честита и беречет на новата 2019 година и се надевам дека ќе биде поуспешна. Да се заангажираат политичарите повеќе за институциите да работат. Па, за тоа се платени од народот. Овој повик исконски на најмладиот меѓу нас Ангеле Крстевски да го прифатиме како нужно зло. Мала држава може да биде само со голема држава. Берикет и обстојување. Не може да успее мала држава. Не може да успее, да. Не може, така. Благодарам уште еднаш, поштувани гледачи, тоа беше отвореното студио. Од мене се разделуваме во оваа 2018. Се разбира, ако менеджментот ме сака и ќе останеме и 2019 со здравје Боже. Денеска ни доделија, денеска разговарахме за еден нов концепт за 2019 кој ќе почнеме да го реализираме и со отвореното студио на 31 на сред плоштад како нова агора на политичкото, граѓанското и како сакате социјално битие во предновогодишните и поновогодишните празници. Ви благодарам уште еднаш за вниманието. Сите оние што сакаат да бидат учесници на вакви дебати, јас би ве молел на овие телефони на кои ви стојат досега на располагање, оставите ги вашите мобилни телефони, како што гледате после 10 дена, утринава јас им се јавив на овие мои ценети гости, останаа уште едно 15 кои беа попречени заради новогодишните празници да дојдат, но оваа форма ќе се обидеме да ја практикуваме како став и суд на нашето граѓанство. Пријатна вечер.